една добра утро во второ Линковско вклучување. Токму така од култура, а прашуваме за тоа какви се перспективите на младите од Македонија за Европската Унија и каде се наоѓа нашата држава на патот кон Европската Унија. Одговори на овие прашања бараме од нашата денешна гостинка, Лепосава Огњановска Ставревска, која е докторант по право на Европската Унија, но и асистентка на Меѓународниот Балкански Универзитет во Скопје. Леа, каде се наоѓа Македонија на патот за ЕУ? Добро утро. Навистина, благодарам на можноста да разговараме на овие теми во еден вака пријатен утрински амбиент. Ако се обидеме да дадеме одговор на ова прашање од еден, би рекла, формален аспект, тогаш може да кажеме дека сме на пат да ги отклучиме преговорите. Тоа е фаза во која што најмногу доаѓа до израз капацитетот на општеството, каде што и можностите за користење на одредени придобивки се исто така наизразени. Сведочиме на нашиот евроинтегративен пат дека наидовме на одредени пречки, односно од еден широк и отворен пат со јасен поглед, на моменти се притвори, да речеме, во одредена козија патека, од каде што не можевме да видиме и што точно следува понатака. Но мислам дека клучното прашање кое што треба да си го поставиме како општество е што ние очекуваме од Европската Унија, односно како ние замислуваме, како ние ја гледаме Македонија, како еве една членка на Европската Унија. Како ние го прецепираме моментот на Македонија како европска држава? Некако одредено време како да се плашиме да си го поставиме ова прашање и како да се плашиме и да си зададеме одредени задачи и да си создадеме одредени очекувања, бидејќи пред се европските вредности за кои што постојано зборуваме, јас истакнувам дека се пред се наши домашни вредности, односно вредности кои што се дел од нашиот домашен уставен порадок. Токму така, во таа насока и моето следно прашање, кои се придобивките за нашата земја, за Македонија, доколку стане членка на Европската Унија и како тие придобивки да ги презентираме до обичниот граѓанин да може да ги разбере? Во нашата колективна свест, членството во Европската Унија, мислам дека од секогаш се поврзувало и се поврзува со одреден подобар начин на живот, со одреден европски начин на живот, како што гледаме, како што доживуваме, кога одиме во посета на европските градови, убаво си поминуваме. Значи, се поврзува со одреден економски напредок, со просперитет, кој што е несомнен и кој што е предубивка од членството, дури и тогаш кога зборуваме за одредени земји членки кои што неодамна, односно, веќе тоа не е неодамна, меѓутоа пристапиле кон Европската Унија во последните кругови на проширување, каде што одредени политички реформи се уште представуваат можеби предизвик за општеството, сепак несомнено е дека станува збор за една економска интеграција која што создала можности за и за самиот граѓанин. Од друга страна, тоа подразбира и одредени стандарди кои што се однесуваат на животната средина, на безбедноста, на производите. Секако понатака зборуваме, мора зборуваме и за клучните моменти, односно вадењето на правото и демократијата. Меѓутоа, се ова јас го говорам во форма на можности. За да станат навистина придобивки од членството, бидејќи членството понатака со себе си носи одредени обврски, мора да изградиме домашни капацитети и да покажеме дека ние навистина имаме спремност и можност да ги користиме и да ги претвориме тие можности во придобивки. И за сето тоа да се доближи до обичниот граѓанин, како што напоменав, треба прво ние да се запрашаме кои се нашите очекувања и кои се нашите можности и способности, но недостасува и одредена стратешка комуникација, недостасува одредена енергија во општеството. Неодамна бев на престој на една од најпрестижните академски установи во Европската Унија, на коледж од Европа. Имав можност да разговарам со одредени личности кои што биле вклучени во клучни моменти, во клучните процеси од пристапувањето. И оно што ми остана во сеќавање е со каква жар говореа за тој процес. Че говореа за тој процес како процес кој што го обединил општеството, кој што го мобилизирал општеството и во кој што навистина сите сили се впрегнале за тоа да се оствари. Понатака и членството самото со себе носело предизвици, меѓутоа во тој момент било една заедничка цел. Така што мислам дека ни треба еден таков поглед, еден поглед кој што ќе на обедини, но секако на сето ова и на тој недостаток на енергија влијае одредени моменти,
одредени недостатоци и во политиката на проширување на страната на Европската унија, така, кој што го измести европското од европската агенда. Зборуваме за обединување, но често сме сведоци на разделување, односно најголем проблем изминативе години е токму оцелувањето на младите од државата. Како да се реши тој проблем? Како да ги задржиме младите во Македонија? Младите најчесто заминуваат, според мене, поради тоа што повеќе не веруваат дека ако играат по одредени правила, можат да се надеваат на одреден очекуван исход. Мислам дека тоа е клучниот проблем со кој што се соочуваме, бидејќи секогаш кога говориме за општество, говориме за одреден заеднички поредок, за одредени заеднички правила, кои што треба да ни доведат некаква известност, кои што треба да ни дадат никакви насоки за тоа какво треба биде нашето однесување. Така што мислам дека младите повеќе не заминуваат чисто од екзистенцијални причини, бидејќи веќе и Македонија нуди одредени можности за заработка и се отвара кон одредени светски пазари, меѓутоа заминуваат поради чувството дека тука не можат целосно да се реализираат и не можат повеќе да действуваат, да функционираат во одреден систем кој што наместо да се труди да го истакне и да го поттикне најдоброто, се повеќе и повеќе ги ограничува на друг начин. Леа, на почетокот во најавата напоменав дека сте докторант по право на Европската унија. Колку има интерес за студирање на оваа програма? Интересот за студирање на оваа програма се намалува. Исто како што се намалува интересот за студирање на некои традиционално обштествени науки, како што се правните науки, политичките студии. Од друга страна пак нели расте интересот за одредени науки, како информатичките науки. И тоа е сосема разбирливо затоа што целиот свет, глобалните текови се повеќе се дигитализираат и навистина таму лежат многу можности. Меѓутоа, јас мислам дека овој тренд се должи на одредена, може би и несвесна потреба на младите луѓе да се изградат и да функционираат во професија која што нема толку да биде зависна од системот, нема да има толков допир со системот и да биде зависна од одредени обштествени текови кои што, како што кажав, често пати знаат да бидат и неизвестни. На крај на овој наш разговор, која е вашата порака до нашите млади, но и сите гледачи на Македонија на утро? Неодамна прочитав една мисла која што ми остана така во сеќавање, вели за да изградиме одреден стратешки поглед кон нашата иднина и кон обштеството, не само кон иднината, туку и кон сегашноста, потребна ни е доверба. Така што потребна ни е доверба пред се во системот, меѓутоа би рекла дека се изгуби некако и довербата меѓу нас, луѓето. Истакнувам дека јас навистина познавам исклучителни луѓе, исклучително способни луѓе, познавам добри луѓе и некако не можам да се помирам дека понекогаш исходот или збирот навистина не прикажува нас во едно поинакво светло. Кога знам дека постојат добри луѓе и едноставно не може работите да бидат толку лоши како што понекогаш ги перцепираме и може би реално се. Така што пораката би била да знаеме да ги препознаеме, да знаеме да ги поттикнеме и да ги поддржиме таквите луѓе, не да дознаваме за нив тогаш кога ќе заминат надвор и да, ќе успеат да се остварат. И да создадеме платформи во кои што тие луѓе би можеле да делуваме. Леа, благодарам за одвоеното време и гостувањето во Македонија на утро. Многу ти благодарам, Мартин. Кристина, разговаравме со Лепосава Огњановска-Ставревска, докторант по право на Европската унија, за перспективите на младите од Македонија на Европската унија. Благодарам, Мартин, за